Со едноминутно молчење Штип и штипјани уште еднаш им одадоа почит на 551-те Евреи од Штип, кои на 11 март 43-та година биле депортирани во концентрациониот логор на смртта Треблинка. Денес, на пригоден начин, беа одбележани 74 години од нивната депортација. Поминаа 74 години, градот Штип, нивните роднини, Република Македонија, светот, не ги заборавија залудните жртви на сулудиот нацизам, жртвите на болниот ум на Хитлер, командантот на логорите Хајнрих Химлер и задолжениот за конечното решение на еврејското прашање Адолф Ајхман. Таа трагедија го сплоти македонскиот и еврејскиот народ, направи нераскинлива врска помеѓу двата народи, за да живеат во слога, мир и хармонија. Градот Штип има голема одговорност кон еврејската заедница, истакна градоначалникот Тилчо Захариев, посочувајќи дека минатата година е завршен патот до еврејските гробишта, целосно е облагороден просторот, а е обновен и споменикот посветен на евреите кои биле убиени во Треблинка. Споменот за евреите во нашиот град ние мораме да го чуваме, не само преку овие настани. Затоа што не смееме да дозволиме денес, во 21. век, 75 години после завршувањето на Втората светска војна на нашите простори, на некој да му сметаат символите на револуцијата, символите на слободата, местата означени како терор, како насилство. Утре ќе му текне некој да рече: „Дајте, ќе го тргнеме споменикот на евреите во овој град.“ Денес свечено беше отворена изложба, а беше положено и свежо цвеќе пред спомен обележјето на евреите.